итно да се повлечат законите за администрација и судски службеници, бидејќи се лоши, нецелосни, неуставни и се на штета на вработените. Ова денеска го побара синдикатот на УПОС. Најспорно според нив е оценувањето на вработените, бидејќи секој месец кима кратање на плати, а со само една добиена негативна оцена и отказ од работа. Овие закони имаат намера да ги држат во една покорна состојба вработените и да ги казнуваат. Овие закони овозможуваат пристрасност и партиски реваншизам, што особено е тешко за нас како синдикат, бидејќи некои незаконски, да речам, действија можат да бидат презедени точно ради ваквите решенија. Во исто време, во ССМ во подготовка е изборот за председател против кандидатот на актуелниот Митревски, Симон Силјановски, кој беше предвреме елиминиран на седницата на Советот за 24 вести дека на нелегитимен начин е отфрлена неговата кандидатура. ССМ за 8 дена треба да му одговори дали Силјановски останува во игра за председател на Конгресот закажан 21 идниот месец. Има процедура во која вика дека една третина од ганките, пошто се 18, 6, ние имавме 7 и 22.000 члена, една третина, ние имавме 32.000 и тоа е верифицирано на 23 со објавена кандидатура која веќе нема поместување после тоа. После тоа све тие на некој начин изигрување на позициите на сојузот и на законските позиции, тоа може да се види и институционално да се продолжи да се бара кој тоа го направи. Предходно, причината за отфрлената кандидатура на Симон Силјановски ССМ ја наведе во неисполните критериуми за председател на оваа институција, инаку поради разденетоста на синдикатите на 1 мај на Денот на трудот закажани се две манифестации. Едниот е марш на солидарност организиран од актуелниот председател на ССМ Живко Митревски, другиот пак предводен од 6 синдикати на ССМ, независни синдикати и невладини организации ќе протестираат под мотото: „Не бидете опуштени, може да бидете отпуштени“.